нова група волонтери на Американскиот мировен корпус наесен ќе пристигне во Македонија. Со тоа, 18-та година продолжува соработката меѓу нашата и американската влада преку размена на искуства што ги добиваат волонтерите и македонските граѓани. На средбата што се одржа во салата на Советот на Општина Кочани, дојдоа представници на повеќе државни и општински институции, како и од невладини организации од нашата и од другите општини во регионот. Представниците од Мировниот корпус ги запознаа присутните за нивната работа и задачите што ги реализираат волонтерите во Македонија. Целта на средбата денеска е да се поканат учесници, партнери на организации од Кочани и регионот, кои што ќе соработуваат со новата група на волонтери кои што ќе пристигнат во септември. Очекуваме 45 волонтери да дојдат од Америка, половина од нив ќе работат во училишта како наставници по англиски јазик, а половина од нив ќе работат во општини невладени организации. Волонтерите ќе живеат во Кочани, значи во местата каде што работат, таму и живеат. Во моментот исто така имаме волонтери кои што живеат и работат во Кочани. Представниците на Мировниот корпус на средбата во Кочани упатија повик до сите заинтересирани институции и граѓански здруженија кои имаат потреба од волонтер од корпусот навремено да достават соодветна пријава. Исто така можат да се пријавуваат и семејства кои се подготвени да прифатат волонтер во својот дом, зашто добиваат и месечен надоместок за покривање на трошоците за неговиот престој.